Дали имате земено кредит и дали сте загрижени што растат каматните стапки? Имам земено кредит и загрижен сум. Што планирате да направите во врска со тоа? Ништо. Без работа сум јас. И сега мислиме ја како ќе ги враќаш кредитите. Тие што се земени од банка, мислам, така? Да ти кажам право, каматните стапки се високи со тенденција да одат нагоре. Секако дека сум загрижена, меѓутоа не имам земено кредит. Имам подигнато кредит. Слушнав дека Народна банка ги покачила каматните стапки. Не ми е седно, загрижен сум, но немав друг избор, морав да го направам тоа, па што биде, нека биде. Немам земено кредит, па не сум ни загрижена. А дали може би растат и стапките за да штедите? Дали планирате да штедите, да ставите во банка за штеда? Во моментот, навистина, не можам да ви одговорим на тоа прашање. Ако се укаже прилика, ќе биде така. Па нема камати, толку се ситно тоа растење, многу мало е. А и немам пари за штедење, тоа е. 22 години уште кредит ми фале.